На детскиот музички фестивал Суперзвезда настапи битолчанката Ивана Килибарда. Младата Ивана повторно отпеа песничка за својот роден град. Јас настапував на фестивалот Охридски трубадури и два пати на Суперзвезда. Ние на почетокот споменавме дека Ивана има нова песничка за битола. Како се вика? Песната се вика за битола. Која напише? Напише Драган Мјаковски. Да, ми кажуваат многу совети и ми помага како да спевам песната. Да, тоа ми е втора песна, така што првата се викаше на Широко со как шатаме, а втората за битола. Зборува за убавините на битола, за Македонија, за град битола. Првата песна на Ивана за битола беше «На широк со как шетаме», исто така од Драган Мјалковски, а во иднина, ова млада талентирана битолчанка продолжува со соработката со реномираниот пејач Мјалковски и снимањето нови песнички.